Во трката да се донесе еден од најголемите автомобилски гиганти Volkswagen остануваат само Срби и Бугарија. Македонија дефинитивно излегува од игра. Премиерот пред еден месец изјави дека земјава лобира за влесна, како што рече, огромна германска инвестиција, но не го откри незиното име. Зоран Заев истакна дека за ова се заложил и кај советникот во кабинетот на канцеларката Ангела Меркел. Првата странска германска инвестиција веројатно ќе биде објавена до крајот на јануари, додека тие не донесат одлука тоа да го направат, воја јавна објава да го направат. Од Сабајлето имав разговор со господинот Јан Хекер, советник во кабинетот на канцеларката Меркел, кој ги пренесе честитките и слично, и веднаш лобиравме за една огромна инвестиција која што овде во регионот бара локација, Македонија, Србија, Бугарија. Се надевам ќе ги привлечеме овде. Канцеларката Меркел сака да помогне и на економски план да почувствуваат граѓаните. Ова се само неколку примери кои што ги кажувам јавноста да знае на што ги темелиме нашите очекувања. Вице-премиерот Коча Анѓушев на новинарско прашање одговори дека најавите за влез на Volkswagen во земјава биле само спекулации. Новата фабрика од групацијата Volkswagen би требало да има капацитет од 300.000 автомобили годишно и да произведува 5 модели од Volkswagen, Шкода и Seat, односно марки на возила кои се составен дел од германската фирма. Планирано е да оваа фабрика има 5.000 вработени, а од нив дури 650 инженери. Премиерот Зоран Заев неколку пати досега изјавуваше дека земјава силно лобира и оти оптимист дека ќе привлече големи светски имења како Facebook и Google.